Уште една урбана среда на вашите екрани. Затоа како да ја негуваме кожата по сончањето, што треба да правиме, а што не, ќе ни каже доктор Наталија Јорданова-Траевски од дерматовенеролошката ординација Skin Solution. Во прекрасен амбиент во кинескиот ресторан Звезден океан, разговараме со Александар Ристовски, принц на урбани теми. За музиката, имагинацијата како составен дел од животот и урбаното секојдневие, дегустира ги вкусна храна во друштво на собственичката Силвија Димитриевска-Лиу, која и овој пат ке ни открие некоја кинеска тајна. Во Центарот за убави на силуете пак со собственичката Мелина Милески разговараме за несаканите влакна, за најновиот ласер за трајно одстранување и за тоа кога е идеален период да се ослободите од нив, ке ни открие таа. Останете со нас! Со доктор Наталија Јорданова-Траевски од дерматовенеролошката ординација Skin Solution разговараме за тоа како да ја негуваме кожата после сончањето. Докторка Наталија, што е она што треба прво да го направиме после враќањето од новогодишен одмор и изложување на кожата на сонце? После годишните одмори, се што треба да направиме за нашата кожа, бидејќи била подложна на сончеви зраци, на морска сол, мораме детално да ја исчистиме, затоа што бројот на мртвите клетки е голем. На тој начин, ако не се исчисти самата кожа, дојде до запушување на порите. Така да, од најголемо значење е да се направи една мокна ексфолијација, т.е. мокно остранување на мртвите клетки. Постојат повеќе начини за ексфолијација на самото лице. Еден начин е преку класичен третман со вакуумски систем, преку медицинско чистење на кожа, исто така со вакуумски систем. Хемиски пилинг, но тоа не е идеална опција за летно време. Една од другите опции е микродермообразија. Значи, кои од начините да се избере, важното е да се направи една мокна ексфолијација, т.е. чистење на сите тие оштетени слоеви од самиот епидермис и на соберени мртви клетки. Што се случува со кожата за време на сончањето? Односно, и во периодот после сончањето? Самата кожа, поради действото на сончевите зраци, се суши. Т.е. таа станува сува, стресирана, изморена, дехидрирана. Од тука се појавува сите тие признаци на фотостарење, на фотоштетена кожа, т.е. појава на фини брчки, појава на испукани капиларчиња од действото на сончевите зраци, од хипертермијата, т.е. од високата температура преку летните месеци, проширени порички, исто се појавуваат подкожни, сето тоа е од топлината, исто така нечиста груба кожа заради, кажавме, морска сол и сите тие фактори кои ще ги има на летните одмори. Така да, темелно чистење на вистина после годишниот одмор е од битно значење за здрав изглед на нашата кожа. Така, сите ние сакаме малку потолку да го задржиме оној нели убав бронзен тен на кожата, меѓутоа треба да ги направиме и овие работи за да ја зачуваме, заштитиме и дехидрираме нели, рехидрираме. Што е тоа што можеме дома самите да го направиме, освен овие што ги кажавте работи кои што нормално се нудат само во реномирани значи ординации како вашата, што е? Што е нешто самите би требало да речеме и уште по самото враќање од одмор? Значи од самото враќање во домашни услови на прво место мора се направи пилинг. Збориме за домашен пилинг, но сепак влијае. Целта на пилингот е да ни ја направи таа ексфолијација за која што зборувавме, т.е. да ни ги острани оштетените слоеви од епидермисот. И на второ место, значи, добра хидратантна маска за да ни ја врати хидратацијата заради дехидрираността на самата кожа од сонцето. Хидратантен крем, тоа е све што може да се направи во домашни услови, но помака. Така. Која е тајната или кој е балансот помеѓу тоа да зачуваме бојата и сите мислат дека со оваа ексфолијација, затоа многу често ми се чини дека ги прескокнуваат тие делови. Многу е важно да им објасниме колку е значи важно и како може да се одржи некој баланс за да се зачува и тенот, меѓу тоа и да се негува кожата. Значи сите тие што сакат подолго време да го зачуваат својот тен, навистина има некои третмани кои што прават помок на поагресивни, се прават помок на ексфолијација, тука тенот може да падне.
Но постојат и други по-неинвазивни, а тоа е самото вакуумско чистење, кое што исто постига добро остранување на мртвите клетки и искомбинирано со хидратантни маски и кремови ја врага хидратацијата, нешто што е потребно после летните месеци. Значи не мора да се оди директно на инвазивните третмани со цел нели да се зачува подолго време тој бронзен тен што го посакуваат некои девојки. Так. Затоа што ова е период веќе кога полекате, веќе се движиме од едно годишно време кон друго, веќе сите полека се враќаат од своите годишни одмори. Нормално дека ќе треба нешто да направат. Што е она што вие го препорачувате? Што е она што е најбарано во вашата ординација или што е моментално најактуелно? Најбарано во нашата ординација и сепак нели тоа е критериум од самите пациенти најзадоволни од диамантската микродермообразија. Работиме на принцип хидро, тоа е хидродиамантска микродермообразија. Нема кристали во неа за да ни навлезат нели во порите да има некои иритации и црвенила по 2-3 дена, туку напротив кај хидродермообразијата има некои 10-15 минути црвенило, веднаш се осеќа разлика меѓу десна и лева половина, тоа е истретирана и неистретирана зона. Самата кожа има подобар тонус, филенка се изгледа помек, се гледа остраните мртви клетки, мокна хидратација. Значи тоа е најбараниот метод што ние го работиме во нашата ординација. Овде спаѓаат и другите, но не се толку инвазивни како самата микродермообразија. Така, верувам дека ќе разговараме во некоја емисија понатаму поопширно за некоја од овие. Така, меѓутоа уште нешто што ми остана, зборувавме ние во претходната емисија за време на сончење, зборуваме ве сега за тоа, што е она што постојано зборуваме што треба да правиме, што е она што никако не смееме да дозволиме да направиме. За време на сончење или после сончењето, што не смееме никако да се дозволиме да не ја преуштиме на кожата, да кажеме. Од големо значење, значи за сите што треба да го прават и ова се однесува за секој тип на кожа, без разлика дали станува збор за сува, комбинирана, дехидрирана и така натаму. Во текот, значи тоа што треба да правиме во текот на летните месеци, с големе внесна течност, ова се однесува абсолютно за сите. За балансираната исхрана споредме во предходната емисија, користење на висок заштитен фактор и тоа 50+ за светлите фототипови, овде влегуваат прв фототип, значи со светла коса, кожа и светли очи, и за останатите може и 30 заштитен фактор. Така. Тоа е најважно затоа што нели сонцето е еднакво за сите. Може да имаат различен тен, различна боја на кожа, нели мрсна комбинирана различни типови, меѓутоа сонцето е еднакво за сите и треба сите. Тоа е затоа, апсолутно сите овие работи треба да се преминуваат од сите типови кожи, најважното е хидратантна крема затоа што хидратација е потребна на сите типови. Така, ова беше потребно да го слушате затоа што многу пати некои велат: „А јас имам нели мека, мазна мојата кожа, нели нема потреба ни сува“, меѓутоа обично луѓе со акне, значи тие со комбинирана и мрсна кожа, мислат дека немаат потреба од хидратација. Значи напротив, кај нив е зголемен процентот на липидите и затоа имаат мрсна или комбинирана. Но хидратацијата е многу важна и за тој тип на кожа. Така, затоа си постои какви типови на кожа, абсолютно. Си постои соодветна. Абсолютно, да. Така. Ви благодарам, доктор Кена, уште еден интересен разговор и на времето. Ви благодарам. Животни вистини кои може би ќе ви го сменат животот на подобро. Овие вистини може за миг да ве замислат и да ве натираат да го подобрите вашиот живот уште денес. Се што сакате да остварите почнува со само една мисла. Кога еднаш границите на мозокот ќе се прошират, не постои можност да се вратат во првобитната состојба. Не постои сон кој не може да се оствари доколку доволно го посакувате. Не стревувате од неговата големина, бидејќи вашите соништа се пропорционално големи колку и вашата способност за нивно остварување. Вие поседувате подарок за светот кој мора да го подарите и споделите со сите останати луѓе на планетата, а тоа е вашиот талент. Вие сте родени за да живеете успешно, со добра благосостојба и неограничена љубов. Сето тоа зависи од вашиот начин на размислување. Факт е дека секогаш го чекаме вистинскиот момент за да направиме нешто бидејќи се плашиме. Бидете првите кои ќе го направат сегашниот момент, оној вистинскиот. Едноставните, ситни чекори кон вратата на успехот ќе се претворат во джиновски кога еднаш ќе зачекорите после низиниот прак. Вашата интуиција е вашето внатрешно GPS. Не е морално секогаш да ги знаете одговорите на прашањата како, кога и зошто. Одговорите сами ќе дојдат. Магијата постои исто како и вашиот животен сон. Секогаш постои некој што ве сака, поддржува и се гордее со вас, а вие воопшто не го забележувате. Веровата е спасение, но што инаку би се потпирале во тешките моменти доколку не верувате во ништо. Забавата е важен детал во вашиот живот.
никогаш не заборавајте повремено да го будите детето во себе. Секој ќе ве повреди во животот, само треба да го препознаете оно што е вреден за таа болка. Втора шанса е важна само кога си ја давате себе си. Во денешната емисија на Урбан Стил имам чест да бидам во присуство на еден принц. Не е шега, денешен гостин во Урбан Стил, Александар Истовски принц. Александар, добро дојде во Урбан Стил. Добро ве најдов. На почетокот се да гости исто прашање ќе ви прашуваме. Што според вас треба да поседува една урбана личност? Луѓе кои што знаеле што е добар филм, добра музика. Значи, луѓе со кои што можеш да направиш муабет апсолутно за се. Меѓутоа денес се иде как некако во надолна линија. Веќе слушањето добра музика и добри филмови, освен ако не се тие што се нели бестселери, станува еден вид на андерграунд движење. Бидејќи уклучуваш телевизија, да гледаш фестивал или влегуваш во кафич, ти од старт си исклучил можност дека можеш да слушнеш добра музика. Веќе не се ни надева човек на такво нешто. Значи, јас се уклучувам телевизија да гледам фестивал, ја не се надевам дека ќе слушнам добра музика, ќе видам добар бенд. Само гледам што е, дали имале пари за сценографија или немале, или колку камери уклучиле и нешто што немам врска со музиката. Не постојат продавници за плочи, за такви рекаи што се ти урбани личности се сретнува, не се прават веќе домашни забави. Порано, значи, се идеше на забава во некој стан, не знаеш чиф е станот, не знаеш кој прави забава, едноставно идеш на забава. И се знаеше, гледаш у таа соба, се Депеш Мод фанови, вамо се Кјор фанови, или хеви металци, меѓутоа сите си се почитуваа и беа на една журка и се пушташе и тоа и тоа. Веќе тие забави, мислам дека се заменија со друг тип на забави, со качување на маси. Значи тоа дека модернизацијата на општеството не значи и урбанизација? Да, значи урбанизацијата иде надоле. Така. Мислам дека се метропола и урбанизација не идат рака под рака. Значи се подразбира, Скопје кога почна да станува метропола, за жал, така, отидат тие работи што си постоја во Скопје, ги снемува. Така, значи не значи тоа дека одима кон некои помодернизирање и технологии, кон некој ново време, 21 век, не значи дека и обшеството и луѓето никако. Па, знаете, колку што се ги прават по-паметни телефоните, толку луѓето оглупуваат и само повеќе се задржуваат во кафичот луѓето. Ништо повеќе со телефони, затоа што доека седне, па молим те вифи, па да. Која беше, па чекај и значи, тоа е разликата. Добро, најверојатно секоја време носи некои своји нови работи. Може би за некој тоа е урбано. Повеќе пријатели бевме, например, низ Германија идевме и во Германија многу често немаше вифи во рестораните и кафичите. И нас не беше чудно. Меѓутоа цело време седиме и се зезаме, разговараме, гледаш дека сите разговараат. И конечно во Hard Rock кафе у Келн, тамо имаше вифи. И тамо никој не правеше муавет и ние истите викаме сега да се сликаме вака, сите вака бе. Значи, така да модернизацијата е апсолутно не е напредок. Facebook, колку ти стигаат секојдневно тебе пораки на Facebook покани? Идеш? Не идеш. Порано немало ни Facebook ни ништо, имало менаџери, па пак било пуно. Затоа што знаеле да ги држат луѓето, знаеле рајата да ја привлечат, да ти се јават лично. Кој ќе ти се јави некој лично, кој ќе му кажеш доаѓам, многу веројатно ќе дојдеш. А ако кликнеш таму, нели, концерт правеа бенд, да не ги именувам се, бидејќи многу ги почитувам.
Меѓутоа, многу мала посетеност имаше на концертот и го прашувам, ке дојат ли луѓе? 4500 луѓе ми потврдија дека дојат. 50 луѓе дојда. И така да не е тоа меродавно. Колку време трае љубовта со гитарата? Па гитара почнав 85-та. Значи не бев толку мал, пет одделение. И почнав прво во пионерски дом Карпош. Кај добре тамо првите тонови со него. Меѓутоа главен виновник за тоа што стварно почнав да свирам гитара е Дореми Јамаха Данил Дарковски. Кај него идев повеќе пати во неделата. Своја гитара немав, секогаш откачувавме од зидот некоја и стварно несебично ме учеше на гитара. Ми даде една основа за да сам се развивам понатака. И интересно е што освен првите песни кои што он ми ги покажал, понатака ја учев гитара со мои песни. Значи, со истите акорди кои што ги знаев од тие песни, јас одма почнав да правам своји, едноставни, но своји песни. Ја ми учев гитарата преку своји песни. И ден денес, значи, јас можам да свирам дома по неколку часа на ден и да не засвирам туѓа песна. Едноставно не чувствам потреба да отсвирам туѓа песна, не знам зашто. Или свирам нешто што е што веќе сум го направил или по моментот нешто. Ништо. Да. Едноставно така. Кога го реков тоа, откачувавме гитара, се подсетив во една прилика имате изјавено и баш ми беше интересно дека одите во продавница, ги разгледувате гитарите, како само би сакале на крајот да заклучите дека сепак вашата е најдобра. Не купувате, само ги разгледувате, се задржувате доволно долго време и на крајот сепак излегувате без да купите, затоа што сепак вашата е најдобра. Ми се случува стварно, пошто знам да се обседнам од гитара и имам приличен број на гитари дома. Меѓутоа, има моменти на самоконтрола, кога знам дека не треба да ја купам и по цел ден ја гледам на интернет клипови, кидам у продавница, ќе ја гледам, ќе се вратам после и така, не? За да изгустирам. Бидејќи ги сонувам како личности, не, ми збори. Меѓутоа, постојат гитари кои што кој ќе ја видам од прв момент знам ова е моја и крај. Без разлика кај ќе ја видам, знам дека ќе дојам до неа. И повеќе пати ми се случило така да гитара некоја стварно ме обземе и знам дека ќе ја имам, дека ќе дојде до мене на некој начин. И така сум успеал, ми излегле. Да, негде сум отишол и ете таа. Така и ќе биде. Принц, да најавив на почетокот. Мислам дека веќе сите знаат од каде, меѓутоа како дојде идејата за Принц? Вие самиот си го додадовте или јасно е за идолот, јасно е па, значи да. За Принц, меѓутоа како самиот си го додадовте? Беше тоа по нечија друга сугестија? Па, знаеш, јас бев трето одделение, значи 83-та година, кога Принц не беше познат толку, значи пред Purple Rain филмот. И јас на сите во школа им трубев сликичка од Вестник, ово е, види го. Во трето одделение. Да, ќе биде супер подобар од Майкл Джексон, ќе биде. И така ми се закачи тоа, знаеш, као надимак. И после, колку и да покушаваш да го одбегнеш тоа, не можеш да го одбегнеш, тоа е, знаеш, кој ќе се закачи. Сега луѓе кој ме некој ме викаат Принц, не, дека помислуваат на Принц од Америка, него така ме викаат и... Меѓутоа тоа си дошло така како не би составен дел и си стои, ти ре Принц. Па да, и кога кажеш Александар, меѓутоа кога кога додадеш Принц, веќе јасно е. Да, и јас самиот си се фаќам како си се именувам како Принц, која ќе се јавам на телефон, кој е на телефон, Александар сега. Да. Ако сакаш на брзина да знае со кого зборат, да, ќе кажам, музичар сум. Александар Принц ме вика, јасно е. Така, нема што да бегам от тоа, не е проблем. Да.
колку ја имаме тема во оси која емисија од Урбан стил, овој пат имате имагинација. Колку имагинацијата е составен дел од вашиот живот? Колку ја употребувате во музиката, во другите сфери на вашиот личен живот? Дали сте, може да се каже за вас, дека сте имагинативен? Имагинација во секој случај треба да има, меѓутоа, сепак верувам во подготовка и подковување во било која наука, мораш да се подковаш. Значи, било кои правила да можеш да ги срушиш, треба да ги научиш за да ги срушиш. Така и во музиката, и во режијата. Значи, мораш да се наслушаш музика за она што ќе го направиш, да има одредена канализација на се она што си го абсорбирал, меѓутоа во една твоја креација. Так. И да се замислиш себе си, да го замислиш производен, значи тука е таа имагинација. Па да. Меѓутоа порано, извинете што ве прекинав, тоа ми беше всушност така да се надоврзам, ако порано се сметаше дека имагинацијата е нешто сосем различно од реалноста, дека е нешто нестварно, во поново време се смета дека сепак имагинацијата е првиот чекор за остварување на идеите. Значи мораш да ги замислиш прво, да ги посакуваш, за да можеш да ги оствариш. Замислете една врата. Опишете ја. Замислете друга, поинаква врата. Опишете ја. Замислете и трета, сосема поинаква. Опишете ја и неа. Кои се разликите помеѓу првата, втората и третата врата? Напишете ги. Светот е исполнен со форми, бои, звуци и мириси. Сите тие ни се врежени во размислувањата, видувањата, поимањата, па дури и доживувањата. Свесно или не прифаќаме одредени норми, стандарди и принципи во однос на тоа што е што, што е како и што е какво. И велиме тоа е реалност. Наспроти реалноста стои оно што го нарекуваме имагинација. Имагинацијата значи способност да се измислува, да се фантазира, фантазија, мечта, моќ за вообразување нешто што не постојат. Имагинацијата значи способност на умот да се судри и да действува во совладување на некој проблем, способност за креирање нови идеи, за изнаоѓање нови решенија, творечка способност. Најчесто сликовитото замислување е представено како визуализација, рефлектирајќи улогата на визуализацијата преку осетливоста која добиваме од сензорно-перцептивните сетива надоврзана од искуство во секојдневниот живот. Во спортот, визуелните и кинестетичките чувства се тесно поврзани со успешниот перформанс. Мајсторство дава визуализација на случувањето според планот. Визуализацијата и визуелната перцепција ги користат истите нервни мрежи. Со стимулација на кортексот создаваме слика за сликата базирана на претходно искуство. Имагинацијата пак ги користи истите патишта, но во обратен правец. Соочувањето е вид на имагинација која ни дава опција да ги предвидиме можните проблеми, губење фокус, негативни емоции, грешки при изведбата и да вежбаме рефокусирање доколку тие несакани случки настанат. Со инвенцијата и имагинацијата најнепосредно е поврзано експериментирањето, и квантитативно, и квалитативно. Тоа е потикнато токму од нив и постојано ја предизвикува творечката енергија. Дури може да се рече дека нема напредок во која било област, во која било сфера на живење и работење, доколку не сте експериментира. Разбудете ја имагинацијата во себе и експериментирајте. В секој случај мораш да се визуализираш себе си, во одредена цел, за да ја постигнеш таа цел. Ако не се визуализираш, тогаш не можеш да дојдеш до таму. И без една таква имагинација и визуализација и една амбиција, не може да се стигне до таму. Значи, секој може да успее се ако ја има амбицијата, ако стварно ја го сака тоа и си се визуализира себе си како би бил он таму. И има многу способни луѓе, навистина креативни и така, меѓутоа им фали имагинација и амбиција. Так. И не можат никако да испливаат на површина или да бидат признаени. Па многу често и луѓе со помалку способности може да избијат на површина. Значи, еве, јас сум еден таков пример, седам на масава, значи, јас не сум пејач. Никош нити сум се сметал за пејач, нити сега се сметам за пејач. Јас едноставно си ги доловувам своите песни, си ги одглумувам и така натака. Меѓутоа, кога сум се појавил, сум имал амбиција. Значи, сум се визуализирал себе си дека треба да стигнам до некој
медиум до луѓе да им презентирам нешто што лежи во мене. А јас, например, ја да се пријавам на било кој талент шоу, ја нема ниво на аудиција да поминам. Така да, енергијата е важна. Амбицијата и енергијата околу себе. Никој не гледа на Джо Кокер као перфектен пејач. Нити на Владко Стефановски. На мене тие песни на Владко ми се најубави. И како Владко ги пее. Да. Некој друг најбољи пејач да ги пее, мене не ми се свиѓа. Да, добро, тука вопрашање е стилот. Енергијата, поврзаноста на пејачот со тоа што го пее, не е она да пееш, е, вака се пее убаво и само пееш. Тоа за мене е само, не знам, пее, без везе, значи не допира до ништо. Он пее дека така треба да се пее убаво и суштината не ја знае. Дај му 10 различни, на истата мелодија, 10 различни текста, он исто ќе ги отпее. Затоа што така се пее. Така пее, да. Он пее. Убаво пее. Он не го гледа текстот, он не се соживува со тоа. Значи секоја песна, пејачот кога ја пее, треба да звучи како он да ја напишал. Да, тоа, као да е негов живот. Ако звучи као песна што ја пее од некого, не функционира тоа. Јас си тоа им кажував на сите пејачи со кои што сум работал, кога сум пишувал. Ако некој ве доживе дека пеете моја песна, сме ја промашили работа. Треба да звучите као да е ваша песна, да мисла дека вие сте ја напишале. Само тогаш функционира. Без разлика дали обсек имал Волкав, онолкав, нели? Ја цел живот мисля дека Олјо Ермандич сам си ги пишува песните. А не било така. Ама функционира. А Оливер не е вокал некој кој што може да се надпреварува со било кој да вие што се на талент шоу. Ама он е он. Он е он, да. Еден. Еден. Така. А од минатата година постои Барбарела. Прва песна, Чиста смитка, Долга љубов. Важи ли тоа правило во вашиот личен живот? Па мене идејата за Чиста сметка, Долга љубов ми беше малку поинака, поинаква од може би она што се разбира на прва. На прва, буквално, да. Мојата идеја за Чиста сметка, Долга љубов беше да му помогнеш на човек без да очекуваш да ти врати. Никогаш да не очекуваш. Туку си му помогнал затоа што си сакал да му помогнеш. Па велат само тоа што вистински. И толку. Кога не очекуваш. Инако ако помагаш за да има утре, зашто да се љутиш, да се вреѓаш, да егото да ти работи, па ја му помогна, па он сеа вака, онака. Боле не помагај, пошто крајниот резултат пак е лош. Значи, сум го искусил тоа, кога сум помагал на луѓе, сум се вложувал и потоа те маа его, нели, у прва прилика, као да си, знаеш, на пенал ги држиш луѓето, само да сгрешат, мислиш дека они нонстоп на тебе мислат и ти што си им помогнал, и одма се вреѓаш, се нервираш и така натака. И оддамна сум решил дека на луѓе ќе помагам, претежно во професијата своја, за видео и аудио, јута ќе помагам без да се оптоварувам себе си, дали он некогаш мене би ми вратил, би ми помогнал пак. Туку помагај ако уживаш от тоа да му помогнеш на некого во моментот и толку. И така се роди и таа песна. Освен ова што го правите, многу работи правите, автор, продуцент, видеопродукција. Има ли нешто друго, имате ли некој друго хоби? Што друго сакате да правите, обично во слободно време? Спортувате ли може би нешто? За жал не спортувам. Отскоро знаеме со децата од Сабајле да трчаме, да пешачиме. Па и ти, тоа е нешто. Меѓутоа, еве, скоро цел живот во стан сум живел. Последниве 8-9 години сум во куќа, па научив милион работи, така да сега не ми е страна било каква работа поврзана со тишлерство, столарство. Знам многу работи да правам, од лепење плочки до не знам, обликување на дрво, пијам дова, дидови да правено со дрво, да, кепенците, камењата што сум ги редал, многу работи. Значи, све низ куќа се наоѓаш што можеш да работиш. Секојаш има работа и не сум бегал. Секојаш сум бил со мајсторите, па сум научил многу работи. И сега не знам така. Тоа ми е као некој
Не, не можам да кажам хоби, пошто нон-стоп има работа и си работиш нешто. Си работиш нешто. Да, одлично. Тоа. Инаку порано, знаеш, кога да ми затребало устанкова си Штрафцигер, увек идеш кај комшијата по Штрафцигер или по клешта. Не ти техно е да купиш Штрафцигер. Немаш каде да го чуваш. И твоите способности се до менјање на сијалица. Не дај Боже, ако пукне фасонката, она, ако остане внатре. Немаш клешта. Да, толку до тука. Сега не е така. Добро, овие може да се каже некој, да речеме, домакински или ве работи во двор или по куќа, а ако сме ви кека обидел домакинските кај храната. Како стете со храната? Знаете ли нешто да сготвите никогаш за себе, за другите? Сакате ли да пробувате различна храна? Знам, јас има фубо мислење за моето готвење. А вие имавте фубо мислење? Да, ја имав фубо мислење за моето. Имавте? Па имав, сега се жена смени? ми искомплексира. Пошто стварно мислам не може еден ресторан да ти го пружи тоа што може жена да ти го сготви, да бидеме реални. Да бидеме реални. Да. И веќе знаеш кога ќе застанам јас да правам, одма знаеш дека не можеш така да направиш и почна да се комплексирам, така да сега дури и поретко го правам тоа. Па дури и нешто што знам, пак се осеќам сега несигурен, да, и сега морам да се јавам, да се осигурам, чекај. Па да украдам нека финта, некој зачин што става. И така. А со кинеската храна, како стоите? Па кинеска храна не готвам, иако... Сакате ли да јадат? Пак ќе кажам дека супругата се труди малце од тој стил на приготвување на храна, значи кинескиот, каде што не е преварено, преизготвено, туку не е ни сирово, туку таман. Меѓутоа, колку и да ги имаш тие садови, пак ти фалат тие интензивни огнови за таков тип на... Так. Не можеш баш на шпорец тоа да го правиш. Тоа баш специфична храна, на специфичен начин се подготвува. Да. И, а знаеме да си земеме од кинескиви ресторани што ги има во Скопје. И така уживаме тоа. Не често, повремено, значи еднаш у месецот сигурно. Да, нешто поразлично. Така. Убаво, ние сме тука во Звезден океан и ќе пробаме нешто, ќе дегустираме, се надевам дека ќе биде нешто што досега не сте го пробале. Па јас предлагам да видиме тимот на Звезден океан што ни подготвил. Силвија, што вкусно ни изготвивте денес? Денес одлучивме за нешто што ја одсликува автентичноста на нашиот ресторан, нешто по кое сме познати и што морам да признам дека го зацврсти нашето работење и постоење. Се работи за кинеска салата, која што е меѓу најпознатите салати и најобожавана. Често знаеме нели нешто ново да ставиме во менито, меѓутоа секогаш гостите пробуваат нешто ново и повторно се враќаат на кинеската салата. Тајната е во зачините. Вака на видот изгледа многу едноставна, бидејќи има краставица, морков, црни и бели кинески печурки, нудолси, белите нудолси од грашак и не е само тоа што ја прави салатата автентична и уникатна по вкус, еве ги нудолсите, туку кинескиот сол и кинескиот зејтин од сусам. Кинескиот сол не соли, туку само дава еден шмек, што кога ќе пробаме салатата се чудиме што е тоа што не се гледа, а има таков вкус, а кинескиот зејтин од сусам нели не е калоричен, е многу поздрав од зејтинот што ние го користиме и интересно е што салатите ги зачинува самиот готвач. Во кинеската кујна не е познато, како во нашите ресторани, нели само да се исецка зеленчукот и да се сервира, па гостино сам пожелба да се става, бидејќи кинезите сметаат дека на тој начин тоа не е јадење што е изворно да дадено од ресторану, туку проблематично е готвачот сам да го погоди вкусот. Ако велиме дека таа салата е кисела, треба навистина вкусот да биде кисел, зашто ние имаме и сосеви, сладко кисели, лути, каде што ако гостинот се изрази дека сака малце пикантно, мајсторијата на куварот е тоа малце да го долови во вистинска смисла, а не гостинот сам да се дозира, па доколку утне да остане салатата, не и доколку сгреши, салатата да остане неизедена. И затоа кај нас салатите се сите зачинети. Ова не е лута салата, е киселка по вкус, има кинески оцет од ориз,
и ќе пробате што е разликата помеѓу нели нашите зачини и кинеските зачини. А како главен специјалитет се одлучивме за суво луто телешко. И да како телешкото месо, значи е сечено на рачно обработено, сечено со сатар на парчиња, кои што се крцкави од надвор, а внатре се меки и сочни, обвиткани во луто сладко кисел сос. Ова е тој сос кој што ја отсликува умешноста на кинеските готвачи да направат баланс од три вкуса на едно место. Да, значи не постои таков универзален сос кој што ние го увезуваме луто сладко кисел па само да се стави во воктавата и да се измеша месото, туку ние имаме посебно лут зачин, сладко посебно, кисело посебно, за да се направи балансот на сите три, оној што не јаде многу луто да не му биде луто. И интересно е што кога се вкусува, во еден момент ја чувствуваме благоста, во другиот момент киселко и луткото. Меѓутоа луто, ние не користиме луто екстремно лути зачини, туку пикантни. Ако гостинот сака нешто екстра луто, ние даваме посебно сос, бидејќи кинеското луто, особено од северна Кина, она што ние го, она кујна што ние ја представуваме, бидејќи ова е традиционална северно кинеска кујна, секогаш го нагласувам тоа бидејќи има многу разлика во кујните во Кина, кинезите од северна Кина јадат многу луто. Јадат многу свинско месо, многу телешко месо, особено машкиот пол јаде многу месо поради зимските температури ниски до минус 30 степени кои што стига, за да се загрее телото на природен начин. Лутото е многу застапено и има многу различни видови на луто, кои што дури се случува не ушите да зујат. Јас сум пробала луто каде што устата како да добива трета димензија. Значи не го осеќам лутото во грло, го осеќам лутото на устата на дворешно. Така да не можеме, нели тоа секој не може да го поднесе. Треба претходно некој што обожава многу луто да се предупреди и затоа ние секогаш гледаме да бидат пикантни нашите јадења и во комбинација со суво луто телешко, по кое што многу наши посетители се враќаат. И особено ова јадење го сакаат. И да нагласам уште една тајна во овој специјалитет е што секое мефце е обвиткано со кинеско кари и после тоа во смеса која што самите готвачи ја прават, која што не е густин, не е значи на база на брашно такви работи и после тоа се пропржува во воктава. За да биде готов овој специјалитет се потребни 4 до 5 минути. Зошто месото е сечено на многу мали парчиња за да термичката обработка во воктава биде брза на температура од 500 степени. Доколку е тоа парче месо ќе треба да се динста и ќе треба многу време. А бидејќи се што се готви во воктава е на висока температура и на краток временски период, мора месото да е вака исечено каде што немаме потреба ние да користиме нож. Едно парче месо значи еден залак. И како прилог на главното јадење суво луто телешко имаме оривче со јајце и со зеленчици. Јас лично го обожавам многу овој ориз поради мекоста што јајцето го дава. Значи кинезите обично нарачуваат или ориз со јајце или варен ориз. Значи не е точно дека јајцето го прави оризот мрсен. Обично ние кога предложиме ориз со јајца сите велат не сакам јајца. Преди тоа што сметаа дека јајцето нели ќе го направи јадењето потешко, меѓутоа начинот не користиме јајца од препелица. И бидејќи нели корисните бенефиции кои што ги имаат јајцето од препелица се многу поинакви отколку обичните јајца и пченката, грашокот, морковот користиме некогаш и зелка, бидејќи кинезите користат зелката како лек, меѓутоа често знаат посетителите да речат нели сакаме нешто што нема зелка. Еве конкретно во овој ориз нема зелка. Има зеленчици и јајца, кои што по боја го прави оризот многу интересен, сочен и бидејќи имаме специјалитет кој што во кој не доминира сос многу, околу самото месо има сос, а специјалитетот не е толку сочен и секогаш предлагаме посочен ориз во тој случај. Доколку имаме специјалитет каде што парчињата месо се меки и има многу сос, не ни треба ваков тип на ориз. Па предлагам да ја пробаме оваа комбинација, да видиме дали ќе ви се допадне.
си е многу убава Силвија, како и секогаш, и јас ништо сум пробала. Да го прашам Агустинот, што му се допадна најмногу? Мене се ми се допадна, наистина. Не можам да кажам ова или ова, пошто некако се комплементарни едно со друго и различни. И наистина, јас сум јадал по вашиве атешеа во Малојве. Меѓутоа да тука не сум дошол, но наистина би дошол со фамилијата. Тука е чувството поинаково. Да, тука е по целосна сликата, нели, филингот. Поинако го доживуваш јадењето, нели, зависи и од окружувањето. Да. И мене ме одушевија сите три елементи. Ние само ќе се одјавиме, а сигурно ќе продолжиме да се дегустираме. Силвија, ви благодарам за уште една прекрасна трпеза, а вам ви благодарам, принце, што бевте дел од Urban Stil. Фала што ме повикавте. Се наоѓаме во Центарот за убави на силуети и разговараме со собственичката Мелина Милевски на тема ласер за отстранување на влакна. Мелина, сега никако веќе кога летото полека не заминува, се движиме кон едно друго годишно време, јесен, и сега веќе некои други третмани се потребни да направиме. Што е со несаканите влакна? Кошмар за секоја жена. И за маш, значи, па, да. И за жена и за маш. Дури доста многу млади ни доаѓаат кои што навистина сакаат да се да ги отстранат, имаат проблем и на лицето се појавуваат, на телото, значи по рацете исто така, значи и за мажите и за жените и за момчиња и за девојчиња во секој случај ласерот е, можам да кажам, најдобар во светот затоа што работиме веќе 5 години со него. Се вика Luminis Light Shield, така, Амерички ласер, кој ласер го имаме само ние и во Словенија има уште еден. И ваков, со ваква јачина, навистина е врв, можам да кажам, за трајно отстранување на несаканите влакна. Така, по што се разликувате? Се разликува првен, можам да кажам дека и летно време се работи, и дека се работи и на темна и на светла кожа, и на темни и на светли влакна. Значи, по тоа први се разликува од другите ласери, а по тоа и по резултатот. Но сепак, ние издвојуваме као сезонски дека септември и октомври се одлични месеци за да се започне со отстранување на несаканите влакна, затоа што сепак летно време често пати се прават и солариуми, често пати се оди и на сончање, така да директно, нели, кога ќе се вратите од одмор, треба малку да помине некој време да избледи тенот од сонце или од солариум, да се смири потоа и потоа да дојде во, нели, нормалниот тен во кој што е и тогаш да се започне со третманите на отстранување на влакната. Е, сега, од 3 до 6 пати е некој просек, што ние го кажуваме овие неколку години. Се работи на лицето, се работи на телото, буквално секаде, освен на регијата околу очите и освен на регијата тука околу кај вратот, точно, да. Да, така да резултатите се навистина буквално на секој што дошол на овој третман се изненадени од резултатот затоа што веќе влакната не растат, буквално не растат и знаете. Значи, кога кажеме трајно, тука веќе станува збор за трајно, буквална смисла. Да. Сега треба трпение затоа што се работи отприлика на 3 недели. И тоа сакав да кажам, кој е временскиот интервал? Рековте од 3 до 6 третмани, на колку временски период? Третманите се прават на 3 недели отприлика. Да. Па не би требало порано, мислам дека 3 недели е еден оптимум за да може да се направи. Затоа што и самото влакно има, нели, неколку фази на раст и затоа е многу важно да во тој момент кога се работи третманот, да буквално во тој момент биде во корен за да се отстрани. Од самиот прв третман се отстрануваат околу 50%, па потоа веќе вториот, третиот третман се повеќе и повеќе за да сосема се исчистат. Што е многу важно, се работи и на светли влакна. Значи, порано ласерите или IPL ласерите работеа повеќе на
темните влакна. Значи мораше да биде бела кожа со црни влакна, но овој, да, но овој ласер и не знам никаков резултат дава воопшто, но овој ласер навистина за резултатот гарантираме, што е многу важно. Така. Рековте веќе дека и помлади, значи и повозрасни мажи, жени, меѓутоа која е границата од кога веќе може да се почне со ова трајно отстранување на влакна? Од колку години, например, да речеме? Постои ли граница? Да кажем, од прилика од 18 години, или од полнолетство, па понатака веќе нема граница до кога сакате се работи. Има ли некои други ограничувања во однос на, што знам, може би некој хронично болно или проблеми со кожа сега, добро, тоа веќе излегува од некои рамки, меѓутоа, има ли некои ограничувања или без разлика, значи може секој што сака да направи? Не, секоја особа што е здрава, нели, нормално, дека нема никаков проблем, може да си дојде на овој третман, со тоа што е важно да не биде директно од сончање или да се оди директно па на сончање. Треба да поминат неколку дена или една недела. Така, кога ова го споменавте, треба ли некоја посебна подготовка пред првиот, да речеме, третман или не? Не, тука секој нас се случува, сите подготовки се случуваат. Колку трае еден третман, да речеме? Зависи што се работи. Значи, може да трае и два часа, ако се работи цели нозе, цели раце, зависи. А ако се работи пак само на одредени места, само на лицето, некоја регија, тогаш веќе за 10-15 минути може би да заврши третманот, само ако е на дусници или на тој дел. Како треба да ја негуваме кожата? Што би требало да ставаме или да не ставаме, да речеме, после третманите со ласер? Знаете како, многу честопати им кажувам и на оние што дошле на една обична депилација, да не се изложуваат на сонце директно. Значи, дури кога се прави обичен третман на лице со каде што има пилинг, не препорачуваме да директно одите некаде каде што ќе бидете изложени на сонце. Дури и да шетате по нели да, некоја обична прошетка, ако постојано лицето веќе сте имале на некој и начин непосредно. Да, затоа што се случува некаков пилинг. Точно, на дразна депилација да и на ласерот. Слој, да. Да, и на било каков третман и може да се случи флекање. Затоа препорачуваме секогаш да не се појават флеки и несакани, мислам, затоа што е нежно местото и затоа секогаш препорачуваме еден фактор од 30 отприлика, кој ќе може да поминат неколку дена за да се обнови првиот слој и потоа може најнормално. Така, и уште еднаш да сумираме на крајот, до сега многу пати сме слушале, нели, трајно отстранување, различни видови на ласери, меѓутоа, еве сега, нели, се усовршува технологијата со овој ласер. Дали станува збор за навистина трајно отстранување? После тие 3-6 третмани, значи ли дека веќе сме го решиле проблемот со несакани влакна за секогаш, да речеме, или може би ќе треба понатаму, после некој период, некоја година, повторно да се направи тоа? Значи, со нашето досегашно искуство, што веќе 5-6 години работиме со ласерот, од прилика просек е некој од 3 до 6 пати. Значи, на некого му требаат 6 третмани, на некого 3-4 третмани, зависи од регијата, зависи од влакната, зависи од кожата, но сепак, навистина, резултатот е траен и повеќе тие клиенти што веќе ги отстранивиле влакната, не им се појавиле, апсолутно. Како беше уште еднаш името на ласерот? Името на ласерот е Lumeni Slide Shear, тоа е амерички ласер што е најпознат во светот по својот резултат. Е така, сите што не гледаат, никако запомнат тоа име и нека дојдат овде ако сакаат за секогаш трајно да се ослободат од несаканите влакна. Милина, ви благодарам за разговорот и за корисните информации. Доколку барате здрава и вкусна храна која предизвикува големо задоволство, нутриционистите великодушно ви ја препорачуваат дињата. Постојат три доволни причини да јадете диња. Освежува, не дебеле и содржи многу витамини и минерали. Дињата е една од најстарите градинарски култури. Незиното семе е пронајдено и во пирамидата на Тутанкамон. На истокот каде доаѓа легендата која покажува само во одушевување од својствата на дињата, се сметало дека таа е толку вредна и значајна, дури и пукнатините на незината кора имаат мистично значење. Дињата содржи многу вода, 91%, а има малку повеќе шекер, па затоа не им се препорачува многу на диабетичарите. Содржи 1% растителни влакна, масти, протеини и сложени јаглени хидрати. Во 100 грама диња има само 34 калории.
Оние кои ја сакаат дињата имаат можност и за уживање и за лекување со помош на природата. Овој плод со кој ќе се гостат сите до доцна есен пребогат е со витамини. Има доволно јаглени хидрати да заситува, има каротин, бета-каротин, аскорбинска и фолна киселина, минерални соли на железо, калиум, натриум и многу други корисни материи. Дињата посебно им се препорачува на лицата со висок крвен притисок. Растителните влакна од дињата го подобруваат варењето на храната и помагаат во намалувањето на телесната тежина. Водата и калиумот од ова овошје помагаат во работата на бубрезите и помагаат во отстранување на штетните материи од организмот. Прекрасен дар од природата. Дињата дава чувство на ситост, а покрај тоа големата содржина на фолна киселина го подпомага лечењето на серотонин, хормонот на среќа, еликсир на радоста, како го нарекуваат. Тој смирува и го подига расположението, а на полето на сексуалниот живот е еден од најфините регулатори зашто пишувал и славниот древен медицинар Авицена. Незиниот свеж плод го смирува возбудувањето и така внесува фантазија во интимните односи, а незините семки што се слушат и мелат во прав представуваат волшебно средство против импотенција. Сокот од диња поради големата количина на антиоксиданси му помага на организмот да се бори против штетните слободни радикали кои ги оштетуваат клетките на кожата. Дињата и сокот од диња штитат од сончеви изгореници. Зачудувачко е действото на дињата и на надворешниот изглед, посебно на убавината на кожата и косата. Рецептот е повеќе од едноставен, што почесто да се јаде диња. Тука е крајот и на овој Урбан стил. Се надевам дека ви бевме интересни, ако е така гледајте ни наредната среда 21 час од Skynet. Ке ви се заблагодарам што останавте до самиот крај на оваа емисија, ке им се заблагодарам и на фризерското студио Неса, кој што и овој пат се погрижија за мојата коса.